Тетовци повторно уживаа во песничките на детскиот фестивал Јаболчиња. Во 19-те изминати фестивали се создадоа голем број песнички во кои уживаа најмладите, но и повозрасните. Оваа година беа испеани 14 песнички, а поголемиот број од изведувачите за прв пат настапија на сцената во Центарот за култура Илјоантески Смок во Тетово. По речиси изминати два месеци тонски проби, фестивалот помина одлично. Организаторот Никола Димовски вели дека дружбата со децата е причината поради која опстојува толку години. До година очекуваме 20 години. Тоа е премиерата која што ќе го означи постоењето на Јаболчиња. Се привржавме едни со други, значи фестивалот живее за децата, децата живеат за фестивалот. Дај Боже да постои уште многу години. Песничките и оваа година беа напишани и режирани од познатите тетовски музичари Гоце Симоновски, Лазар Цветковски, Јован Василевски, Анание Видоески. Тетово како град на музиката и пеењето придонесе Јаболчиња да опстои многу години. Следната година ќе го прослави својот 20-годишен јубилеј.